Акција за мерење на шеќерни и крвен притисок денес спроведоа Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ Штип во Здружението на пензионери во градот. Акцијата е со цел да се подигне свеста кај повозрасните за грижата на сопственото здравје, како и да се прават сѐ почести контроли. Како млада сила, ваквите акции тие ќе продолжат да ги прават и во текот на наредните денови. Денес, по повод Светскиот ден на здравјето, Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ организира акција за мерење на шеќер во крвта и крвен притисок, сѐ со цел подигање на свеста кај повозрасните за грижа на здравјето и редовни контроли. Планираме и во наредниот период да продолжиме со истите активности, да се грижиме за најстарите и да даваме совети. Благодарност за денешната акција упати и претседателот на Здружението Ристе Нетков, како и пензионерите кои денес масовно дојдоа во нивниот пензионерски клуб. Благодарност на Унијата на млади сили на ВМРО, што еве во секој момент ни излегуваат во пресрет и по повод Светскиот ден на здравјето, ја користат приликата во Здружението на пензионери Штип да се грижат за здравјето на највозрасната популација. Се надеваме дека овие акции во иднина ќе продолжат во секој момент, бидејќи здравјето и на возрасните е приоритет како на Здружението, така и за сите граѓани. Денес овде ќе бидеме некаде до 11 часот, бидејќи после тоа имаат други активности. Па, шо ќе значи? Значи дека државата се грижи за пензионерите на некој начин на овие акции што се спроведуваат. Кога доаѓам, ја секојдневно доаѓам тука, занимаваме се, играме табла, шах, карти, зависи со кого како. И одржаваме си ритмот на животот. Инаку, денешниот настан беше по повод Светскиот ден на здравјето, кој секогаш се чествува на 7 април, заедно со празникот Благовец.